Комисијата за избор на македонски кандидат за наградата Оскар за најдобар филм од неанглиско говорно подрачје при Друштвото на филмски работници на Македонија во состав Игор Иванов, режисер и председател на Друштвото на филмски работници на Македонија, Ирена Ристич актер, Амернис Нокшичи актер, Горан Трајковски композитор, Игор Тошевски ликовен уметник и сценограф, Даријан Пејовски режисер и Наум Доксевски кинематографер, прифатена и одобрена од Американската академија за подвижни слики, уметност и наука, донесе одлука филмот «Исцелител» во режија на Ѓорче Ставрески да биде национален кандидат на Република Македонија за оваа награда за 2019 година. По филмот играат Благој Веселинов, Анаста Становски, Аксел Мехмет, Александар Михич и Мирослав Петковиќ. Во конкуренција за кандидатурата беа и филмовите «Враќање» во режија на Кастриот Аврили, «Година на Мајмунот» во режија на Владимир Блажевски, «Незаборавна пролет» во Заборавено село во режија на Кутриш Бектеши и «Здивот на ангелот» во режија на Јани Бојаджи.